оваа власт потполно го урниса здравствениот систем и тоа само во една година. Ние имаме нефункционален здравствен систем со заостанати реформи и апсолутен политички маркетинг. ВМРО-ДПМН во предизборната програма на 13 страни напиша проекти за здравство кои што очигледно останаа само на хартија. Што се однесува на платите во здравството, ВМРО-ДПМН ветуваше некои огромни проценти, но за жал дадоа само 2500 денари смешно порамнување, за разлика од владата на СДСМ, кога министер за здравство беше почитуваниот председател Венко Филипче. Имавме историско покачување на платите на лекарите специјалисти, здравствените соработници и средномедицинскиот персонал. Веројатно ДПМН во последнава година откако ја презеде централната власт со сите сили се потруди да уништи се она што беше градено во изминатите 7 години, меѓутоа тоа е нивната матрица на владење. Секогаш биле со намера да го деградираат белиот мантил пациентите. Тоа беше и во владењето на Никола Тодоров, а да бидам искрена, не очекувам ништо поразлично ни сега, особено со изборот на министер кој што е доктор по информатички науки и тотален аналфабет за здравствениот систем.